Искрено антибиотиците се во одредени случаи лекови кои што се необходни, да речеме лекови кои што го штитат и го бранат нашиот живот. Сепак она што е за нас важно е да знаеме да ги примеме во вистинска намера, а да не ги злоупотребуваме како што често се случува. Во таа насока јас би сугерирал она што секогаш го сугерираме како стручни лица, а тоа е да не се употребуваат антибиотици на своја рака, поготово некои малите деца. Тоа задолжително да биде во консултација со стручно лице, лекар или фармацевт. И една работа која што мора да биде јасна, тоа е дека генерално антибиотиците ги користиме за бактериски инфекции, а во вирусните инфекции антибиотиците не ни помагаат за нивниот третман. Во таа насока ние треба да работиме во насока на засилување на собствениот имунитет, како би ги избегнале вирусните инфекции и гриповите. И сега пробиотиците се нешто кое што оди под рака, да речем, паралелно со антибиотиците. Нивната главна задача е од една страна да го стабилизираат нашиот дигестивен систем, од друга страна да ги минимизираат сите тие негативни ефекти кои што настануваат во текот на антибиотска терапија, пред се во насока на некои чести проливи, мачнини кои што може да ги имаме во нашиот организам, така да ние секогаш сугерираме заедно со секој антибиотик да користиме соодветен пробиотик, поготово доколку е збогатен со корисни минерали и витамини од типот на витамин С, цинк, витамин D.